Зависи, кога сме прва смена во училиште, стануваме на сабајле околу 7 часот, одем на училиште, го поминувам поголемиот дел од денот таму во училиштето и се дружиме, нели, со другарите, бидејќи тоа е најбитното во училиштето, и учењето, но и дружбата. И потоа се враќам дома, имам втората половина од денот ми е слободна. Прво, мислам, гледам јас дали има денеска некои активности во Новос, оти во таму. Ако има, се спремам и одам во Струмица. После, кога се врнам дома, свирам гитара или гледам филм. Еден ден ми поминува со одење на факултет и кога се враќам од факултетот, слободното време го поминувам разгледувајќи страни за козметика. Па наутро станувам и одем на училиште. Потоа, кога се враќам од училиште, најчесто играм видео игри на телефонот и излегувам со другарите. Зависи, ако сум на факултет тај ден, станувам на сабајле, спремувам се, одам на факултет. Кога ќе завршат, или си одам дома, или ако се договорам со колешките, одам на кафе. Прво малку одмарам, па после, ако имам нешто за учење, учам.